One-on-one web content brought to you by Good Nature. Многу ми е јако кога читам имиња на политичари. И секогаш се прашувам, добро, дома како ги викаат? Пример. Да не се лажеме, Никола Груевски дома никој не го вика Никола. Сигурно го викаат Коки. Нели? Коко. Коле. Коко си најде гравче има. Знаеш, нешто. Знаеш дека, ама ти држи муабетот. Така? Мене, на пример, Марија никој не ме вика, стварно. Мислам, нормално. Последно на попис кој ќе има, тогаш официјално Маријан Ѓорѓиевски, реално. Значи. Така е. Значи, последно ме викале во 2011. На тој попис? Пописот кој беше. И тој попис пропадна. Може па и за тоа пропадна, да ти кажам право, знаеш, од кај да знам. Е, го попишале познатиот македонски. Нема да ви се верува што се случило потоа. Значи, режија само местенки. Мајка ми исто. Жарко ми вика мајка ми само која е љута, зашто немам убава државна работа, туку се глупирам, се мајмунисувам по телевизија. На пример, Зор, да бе, аплаудирај дека мајмун си. Не, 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 на сликата аплаудират. Браво, Марија, фала ти што... Иначе Марија е графичарката. Јавно нарачувам да има нешто вакво и компромитирачко и за Маријан до крај на емисијава, ве молам. Значи, не мора секаде, Марија, дебел да ме правиш. Зоран Заев, на пример, сигурно го викаат Зоц. Или Зоц, бе. Или З го викаат најблиските. Најблиските. З, З го викаат и тоа е тоа. Значи, ко Зоро е он, ти текнува, значи З. Вака. Ама чекај. Али најблиските кои се? Ја не знаев дека најблиски му се Бранко и Радмила. Ја мислев дека децата и жена му или нешто. Али Бранко има коса. Браво, Марија. Само Бранко има многу убава коса, by the way. Каква што никогаш нема да имам јас повеќе. На пример, друг некој, не знам. Шилегов пример. Како го вика? Не знам. Сигурно Пеце, Пецката. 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 Пеце. Пеце. Пецката. Кај е Пеце? Ако во Битола, сигурно Пецката ќе го вика. Пецката го вика. Или па, на пример, името ако кажуваше нешто за човекот. Добро. Знаеш? Тогаш Цветин Чилиманов не би бил тоа што е, туку би бил градинар. Така? Цветин Чилиман. Еве го. Каде е? Секогаш е така блажен во фаца. И би гледал само цветници. Така? Цветници. Ти бидејќи си битолчанец, кажи како би го викале во Битола Ивица Боцевски? Ивица. Види са, Ивица во Скопје Ице валјда го вика. А во Битола? Така. Во Битола 100% сончогледо. Сончогледо. Оти се врти кај што е сонцето. 100%. Добро. Океј. А, на пример... Ау! Пак Марија. Не, ама чекај малце, ова мора, Значи, затоа, ова мора малку и да се објасни. Значи, затоа ќе го пуштиме во Бразил да се печи сончогледот. Ова се слики од Бразил тазе? Да. Пред една година. Во тој случај, ова е кога стигнал во Бразил? Да. А како оди навака, шо е работа? Тоа е Марија. Пак. Го ославува? Каролина? Шо Каролина? Па Каролина дури две имиња има. 100% Каро и Лина е. Мислам, не, како? Не, на име 100% ја викат. Во Битола ја викаат на име. Па вајда, да. Мислам, не знам дали ја знаеш случката со Ја, ова не знам. Е, порано имал некој, само тој немал прекар, сите во улица имале прекар и ајде како да смислиме прекар, некој, мислам, без везе. Неќам прекар, сакам на име да ме викате. Аха. И на име го викат. Така и Каролина, на име.